Одличен настап имаа младите членови на џудо клубот Гладијатор од Кочани на државното првенство за пионери и сениори што викендов се одржа во салата на Основното училиште Зеф Љуш Марку во Скопје. Нашиот клуб го претставуваа вкупно 16 џудисти, кои се натпреваруваа во две возрасни категории во конкуренција од над 200 натпреварувачи. При тоа Ева Димитрова го освои првото место и златниот медал и обезбеди место во државната репрезентација во женска конкуренција. Со сребрени медали се закитија Стефанија Павлова и Станислав Грков, а на третата позиција се најдоа Андреа Минова, Љубица Наунова, Дијана Илиева, Михаела Ристова и Филип Манасиев, кои освоија бронзени медали. Во борбата за уште еден бронзен медал, Антонио Трајанов не успеа да обезбеди доволно поени, па на крајот заврши на петото место. Со оглед на поголемиот број освоени медали, ова е одличен старт на џудо клубот од Кочани во новата натпреварувачка сезона. Во неа се најавуваат повторување на успесите.